Ova je tradicionalen forum koji ga organizira Erste i ova je peti pored, peta godina, jubilejen. I tuka se prezentira pretežno najnovite dvižnje na međunarodnite finanski pazari, isto tako na pazarite vo Republika Makedonija i na toj način bilo stranskite, bilo domaćnite investitori može da nosat potransparentni i polesni odluki. Kakvi su dviženjata na finansijskite pazari? Pa dviženjata se, znači, međunarodnite finanski pazari imaat visoka likvidnost. Моментално каматните стапки на меѓународните финансиски пазари се на историско најниско ниво. Меѓутоа истовремено Централната банка на ЕСД и исто така ЕЦБ веќе најавија дека ќе се отпочне со процес на намалување на ликвидноста и раст на каматните стапки. Меѓутоа сето тоа се очекува да биде координирано, постепено, без некои големи шокови за приватниот сектор. Таков тренд се очекува во Македонија? Па Македонија е мала економија и по правило таа не може да влие на цените на финансиските пазари, таа е цените ги зема зададени и по правило на што се случува на меѓународните финансиски пазари ќе следи во Република Македонија. Тоа значи дека ќе растат каматите? Долгорочно. Значи тоа не значи утре, не значи дека ќе има некои брзи промени, меѓутоа такви се предвидувањата почнувајќи некаде од крајот на 2018 година на светско ниво, што најверојатно ќе се пренесе и во Република Македонија. Што покажуваат проекциите за колку ќе биде растот на каматите? А тоа тој што ќе го погоди, тој ќе биде најверојатно еден од најбогатите инвеститори, бидејќи по правило тоа ќе оди постепено и цените на пазарите ги утврдува пазарот. И од тој аспект, значи, централните банки во високо развиените земји даваат насоки, а сепак, како тие сигнали од монетарната политика ќе се трансформираат на финансиските пазари, е многу тешко да се предвиди. И по правило тие ги следат тие сигнали, меѓутоа во кој обем и како е големо прашање.